Трите искушенија на Исус Христос во пустината, всушност се трите искушенија на човековото битие. Големи искушенија од кои никој не се избавува. Иако го избегнеш едното, вообичаено паѓаш во другото, но во никој случај нема да го избегнеш. Светите не паѓаат во нив, туку излегуваат од нив. Да паднеш, особено денес, е многу лесно, ако се има предвид нашата голема самоувереност. Денешниот лайфстайл, или може би поточно е да се рече дедстайл, е изграден врз искушенијата кои што го раководат современиот начин на кој човекот се разбира себе си. Исполнет со Дух Свети, Исус се врати од Јордан и беше одведен од Духот во пустината. 40 денови го искушуваше ѓаволот. Во текот на тие денови не јадеше ништо, а кога изминаа тие, најпосле огладне. Христос отишол во пустината и веднаш го привлекол вниманието на ѓаволот. Многу луѓе немаат искушенија. Ѓаволот не искушува многумина, зашто знае дека тие сами ќе извршат грев. Кога ѓаволот те гледа дека сам се уриваш себе си, не се вмешува. Тоа е догма на ѓаволот. Ако те види дека со задоволство правиш зло, зло на себе и на другите, не се вмешува. Затоа гледате луѓе кои што прават ужасни нешта и имаат сосема спокојна совест. Мува не ги лази. Ништо не ги вознемирува. Повеќето луѓе денес паѓаат во таа категорија. Ѓаволот не се занимава со нив. Најмногу што би направил ѓаволот е, ако види некој таков дека сака да направи големо зло, па ќе му помогне да го направи. Инаку, не остава во нашите беди и безизлези, кои што ние сме ги натрупале во себе. Она што го нарекуваме маки, не се искушенија. Едно е крстот, друго се маките. Маките се тоа што им го причинуваме на другите и на себе. Тоа не е крст. Крст е ако решиш да ја понесеш таа мака така како што Бог сака, според Бога. Тогаш станува крст и добиваш благодат од Христовиот крст, зашто тоа тогаш се прави од послушание кон Христос. А оној што отиде во пустината, го привлече вниманието на ѓаволот веднаш, зашто тој не отиде туку така во пустината. 40 денови не јадеше ништо. 40 денови не јадел ништо. Зошто? Затоа што имал некаков проблем со хранењето? Не, се разбира. Постот кој што го држиме, макар и мал, не сосредоточува во суштинското, затоа ѓаволот сака и него да ни го земе. Човекот е биолошко суштество, тој мисли со телото. Тела сме, без телото не можеме да разбереме ништо, ниту математика, ниту теоријата за идеите на Платон, ниту теоријата за релативноста. Без телесноста нема смисла ниту вечниот живот, нема да постои личноста без тело. Тоа што не прави различни меѓу нас е телото. Ако немаше воскресение на мртви, по смртта сите ќе бевме една огромна река, каде што нема јас или ти. За да видиш, чуеш, кажеш нешто, потребно е телото. Затоа воскресението на мртвите е величествено. Само така човекот има надеж. Вечност без тело би било една непостоечка вечност. Една вечност во која не би имало никаков разграничителен елемент меѓу нас. Затоа го чекам воскресението на мртвите. Е исклучително важно за христијанството и за антропологијата. Постот и другите телесни подвизи имаат големо значење, зашто не утврдуваат во суштинското, го учат телото да живее есхатолошки, да живее на таков начин што реалноста ќе ја прифаќа аскетски. Ова не е пронајдок на христијанството. Древните философи имале склоност кон неверојатно воздржание. Платон во неговото седмо писмо вели дека ако некој не јаде еднаш на ден и не спие преку ноќта, не може да твори философија. Така вели за телото Платон, кој што никогаш не допрел човечко тело. Епикур, кој што се смета за татко на теоријата за насладите, исто така вели дека сексуалноста не е полезна и може дури да наштети. За жал, денес некој сметаат дека христијанството се однесува со омраза кон телото. Христијанството го рехабилитира телото како Божјо дело.
додека античката философија има голем проблем со телото и се плаши од него. Аскезата има значење. Не е нешто што едноставно ни го заповедал некој што имал душевен или телесен проблем. Кога го гледаш Христос кој 40 денови не јаде, што означува тоа? Дека ја подготвува човечката природа за нешто многу значајно. И тоа не со медитација или со йога. Човечката природа има потреба од определени нешта. Затоа пееме во тропарот за отците подвижници. Со пост, бдение, молитва, небесни дарови си примил. Ако ги одземеш тие нешта, и да знаете дека дјаволот дозволува човек се да направи освен тие нешта, ако тргнеш да постиш, ќе ти рече, ама ајде сега. Ќе се обиде да те отстрани од постот. Молитва. Молитвата е забранета. Веднаш штом земеш бројаница, веднаш ќе те подсети на сите нешта што треба да ги направиш. Тогаш сваќаш колку си уморен, колку нешта треба да направиш. Бдението, така или инаку, денес го практикуваме на многу начини, само не и на правилниот благочестив начин. Пост, бдение, молитва. Важно е човечката природа да се подготви за пустината. Во пустината дјаволот те забележува. Кога земеш бројаница, дјаволот те забележува. Кога ја вртиш со молитва втори, трет пат, се разгневува. Да знаете дека една длабока молитва ја менува судбината на целиот свет, на цел еден народ, на едно село, на еден град. Еден обичен човек кој што има намера да се усогласи со фреквенцијата на Бог, тој ја достигнува кога е во состојба што Бог ја познава. Бог разбира и познава некои нешта, а други не. Еден фарисеј застанал и рекол, «Јас сум». Бог не разбрал што му зборува, и фарисеот си отишол празен. А митарот говорел на јазикот на Бог, кој што е јазикот на смирението. Бог е смирен, исклучително смирен. Кога човек ќе застане на таков начин во молитвата, ја менува и днината, го менува целото човештво. Во таа состојба светите добиваат откровенија за тебе, за мене, за иднината, за тоа што ќе се случи по 50 години. И тоа не е привилегија само за светителите. Тоа може да го направи секој. Тој што ќе реши да се посвети на молитвата, постепено ќе разбере што е молитвата. Нема да разбереш веднаш, но ќе почнеш да разбираш многу нешта. Тогаш Бог започнува да му говори на човекот. И човекот разбира дека Бог му зборува. Необходно е внимание. Не говориме за надприродни состојби, туку за природни. Неговата душа добива внатрешни сведоштва за животот. Гледа дека нешто е грев, како се да провлекуваш низ духовен филтер. Тоа е молитвата. Пред да земе бројаница, човек се чувствува безгрешен, никому ништо не направил. Веднаш што ми ја земе врака, благодатта започнува да му покажува. Види што направи. А досега не го гледав тоа. И бдението што има карактер на посветување. Стануваш наутро малку порано или вечерта жртвуваш малку време. Ако човек го живее Евангелието, гледа дека тоа е вистинито. Ако го отфрли и се подпира на својата проценка и на својот лайфстайл, дедстайл, понатаму се е лесно. Евангелието не е вистинито според него. И тоа означува дека Христос требало да каже едно големо да на дјаволот, три пати да. И ако така рекол, ќе беше совршениот Сталин на вековите. Токму тоа го сака дјаволот. Му предлага, ти си Месијата, нели? Така те нарекуваат, Спасител. Не знам каков Спасител си, ниту кој си. Внимавајте, дјаволот не знае кој е Христос. Тоа ќе го дознае со воскресението. Знае дека е една прекрасна личност, дека таков како него не се појавил дотогаш, знае за раѓањето од девојка, но не знае кој е и го испитува. Не го испитува тајно, туку јавно во пустината. Дјаволот започнува да го нападја и да го гледа Христос како човек и тука паѓа во стапица. Човечкото тело на Христос било како мамка за дјаволот, како црв на јадица. И дјаволот вели, чекај, чекај, што и да е човеке, да го испитам.
и го испитува на директен начин. Тогаш му рече дјаволот: «Ако си Сино Божи, кажи му на овој камен да стане леп». Гледате што прави дјаволот. Тој секогаш го заштитува човекот. Тоа ви изгледа чудно. Дјаволот мисли како човекот и човекот како дјавол, ако сака. Не мисли како Бог. Мисли секогаш врз основа на човечката слабост, потреба, човечкиот пат. Врз тоа гради. Тоа е заштитник на човекот. Денес се е природно и човечки, така велат. Зарем да не оставиме да се случи природното? Нарцистичката агресивност е природна, зарем не? Сите психијатри и психолози знаат дека агресивноста е природна во човекот. Која е границата? Кој ќе ја постави границата? На каков начин ќе ја постави? Дјаволот доаѓа и му вели: «Прво огладне. 40 денови без да јаде човек ќе огладни. Види, ајде не гладувај веќе. Речи му на Бог да ги претвори камењата во леп за да јадеш». Ако Христос се согласил, следниот предлог ќе бил таа планина да стане леп и да ги повика луѓето да се нахранат, зашто дјаволот знаел дека тогаш Христос би создал една погрешна врска со човекот. Погрешна врска. Зошто погрешна? Христос вели. А Исус му одговори: «Напишано е дека не само со леп ќе живее човекот, туку и со секој збор Божји». Ако човек го бара само лебот, никогаш нема да го побара Бога. Тоа е многу важно. Ќе стане едно посовршено животно, многу несреќно животно, кое што ќе убива за да изеде малку повеќе од другиот. Човекот го добива својот леп трудејки се, и трудот е диалог со Бог и со созданието. Јадеш бидејќи правиш нешто значајно. Алберт Швајцер вели: «Зошто да ги убиваме животните и да ги јадеме? Тоа е престап. Зошто да ја берам крушата и да ја јадам? Тоа е престап. Зошто да ја сечам дињата за да ја јадам? Тоа е престап». Не е престап само во случајот кога јас сум го посветил мојот живот на Божјата волја. Затоа што тогаш целото создание преку мене се принесува повторно на Бога. Храната за човекот е духовен настан. Царството се споредува со трпеза околу која оние што седат се гледаат лице в лице. Човекот не живее само од леб. Лебот секако ќе го добиеш подоцна. Кога си станал Божји човек, тогаш Бог те храни, зашто заслужуваш да постоиш како таков. Во спротивен случај, животот е кражба. Да, крадеме живот од некој кој што е животот и ни дава живот, но со некаква цел. Денес си жив, продолжуваш да постоиш. Со каква цел? Да ја пројавиш таа вистина, убавина и мудрост во светот. Да го пројавиш Бог во светот. Повикани сме да го објавиме Бога во светот. Важно е што ќе направиме со тоа што Бог ни го дал. Зашто така се создава диалог, врска. И тогаш човекот станува богообразен, богочовек, и нема да умре никогаш. Затоа продолжува. Потоа дјаволот го одведе на една висока планина и му ги покажа за миг сите царства во светот. И му рече дјаволот: «Тебе ќе ти ја дадам сета оваа власт и нивната слава, зашто мене ми е предадена, и јас ја давам кому што сакам. Ако ми се поклониш, сето тоа ќе биде твое». Не му ги покажал само царствата што постоеле во тој миг, туку и идните, и му вели: «Сакаш ли едно светско царство низ вековите? Да бидеш вечен и светски диктатор? Затоа што, ако по воскресението не се беше случило и вознесението Господово, замислете си што би било тоа. Би имале едно существо што постои во Ерусалим 2000 години. Изгледа како Бог, никако не умира. Ако го убијат, веднаш воскреснува. И знае се. И се меша на секаде. Тоа би била апсолутна диктатура. Апсолутната замисла на дјаволот. Дјаволот за тоа мечтае и ќе го постигне на крај со трајање од 3,5 години. Некој ќе дише и дјаволот ќе го познава. Се разбира, денес дјаволот е електронски, многу му се допаѓаат чиповите, компјутерите, тие нешта, со нив работи. Нема друг начин да го оствари тоа. А ќе го направиме и ние, со помош, совет и раководство од дјаволот.
натаму одиме. Денес на црковна исповед не сакаме да отидеме, а јавно сите сме си исповедале на Facebook, секој си кажува се. И Google знае што сакате и ви покажува релевантни реклами, токму по ваша мерка, знае што ви интересира. Но таа транспарентност подготвува нешто многу темно и страшно. Ако тоа не го чувствуваме, тоа е така зашто спиеме и добро си поминуваме. А зашто пак да не си поминуваме добро? И ја давам кому што сакам. Ако ми се поклониш, сето тоа ќе биде твое. И веднаш што ми се поклониш, сето тоа ќе биде твое. Јас ќе ти помогнам илјадници години да бидеш апсолутен тиранин на тоа несреќно и страшливо суштество човекот. Тој главно сака да јаде, 2-3 наслади, тоа сака. Што мислиш ти дека е човекот? Дјаволот има многу мала идеја за човекот, ситна идеја. Бог има исклучително голема идеја за човекот. Дјаволот има мала идеја, затоа што го мрази човекот, му завидува, гледа дека Бог го чува и многу му завидува. И гледате, Христос не ги поставува под сомневање зборовите на дјаволот, не му вели дека не е негово. Тој како да вели, знам дека е твое, но јас нема да ти се поклонам. Зашто напишано е, на Господ твојот Бог поклонувај му се и единствено нему служи му. Само на Бог ќе се поклонувам, не на тебе. На власта на Бог која што е служење и љубов, не на твојата власт која што е заснована врз претворањето на другиот во жртва, туку на Божијата власт која што е себе жртвување. Нешто друго е тоа царство и таа власт. И тоа друго нешто ме интересира. Дјаволот ја губи играта, но сепак продолжува. И го одведе во Ерусалим и го постави на стреата од храмот, па му рече: Ако си син Божи, фрли се од овде долу, зашто напишано е, на ангелите свои ќе им заповеда за тебе да те зачуваат и на раце ќе те земат, да не си ја сопнеш ногата своја на камен. Тоа е најитрото искушение и најтешкото од сите. Искушенијата се случуваат постепено. Дјаволот мисли дека Христос е обичен човек, манипулира со немоќта на човечката природа. Не можеш да бидеш сосема сигурен дека си син Божи. Е, јас ќе ти помогнам да сватиш. Скокни долу, и ако си син Божи, внимавај. На раце ќе те понесат за да не ја препнеш својата нога од камен. Ангели ќе ти испрати штом си толку избран. Знаете ли колку тешко е тоа искушение? Тоа е сврзано и со разбирањето за магијата. Што е магијата? Го користиш името на Бога и го правиш тоа што сакаш. Тоа е врвот на искушенијата. Ако сакаш да се увериш дека си Божјиот избраник, пробај го тоа. Се разбира, дјаволот има предвид дека ако не те прифати ангелот кога ќе скокнеш, јас ќе те прифатам. Не го вели тоа, но го подразбира. Не му вели скокни да се убиеш, туку му вели не те ли доведов тука јас ќе те прифатам, не плаши се. Ајде да видиме дали Бог ќе те прифати. Или ќе паднеш во моите преградки и јас сум тој што те познава и те сака и знам што сакаш. Навистина страшно искушение. Нема да се убиеш, јас ќе те пречекам. Ќе паднеш во моите преградки и ќе ти покажам потоа. Јас знам. Дјаволот постојано му го вели тоа. Јас знам. Тоа е адот. Христос одговара со еден израз што не го очекуваме. Не му вели, јас знам дека сум син Божји и немам потреба да ми докажуваш. Тоа би го очекувале. Така би открил кое, но тој не сака да објави кое. Зошто? Ако би открил кое, велат отците, дјаволот никогаш веќе немаше да му се доближи, ниту ќе го распнеше, туку ќе стоеше далеку. Христос тука повторно му враќа со зборовите. Не искушувај го Господа, својот Бог. И нам ни дава совет, не искушувај го Бога. Едно е Бог да те спаси кога си во опасност, а друго е ти да го поставиш во искушение. Како што велат некои, јас ќе направам едно, второ, трето и ќе се покајам на крај. Ете искушение во кое го поставуваш Бога. Лукаво си мислиме дека Бог е љубов, а јас сум слаб човек, ќе го направам сето тоа и на крај ќе се покајам.
Друго нешто е човекот да падне подвизувајки се. Има падови на кои им предходела аскетска борба. А друго нешто е некој да рече, ќе им нанесам болка на другите и на крај тој ќе ме спаси. Ќе те спаси, но не Бог, друг ќе те спаси и тоа спасение ќе биде страшно. Дјаволот нема добрина во себе. Сите што работат за него, потоа ги уништува. Тоа треба да се знае. Сите што се занимаваат со такви нешта, со магии, сите имаат многу лош крај. Сите што работат со заповедите на дјаволот, зашто и тој има заповеди, но спротивни на Христовите. Ако ја знаете проповедта на планината, блаженствата, е, токму спротивното од сето тоа, тоа се заповедите на дјаволот. Не бидете милостиви, зашто тоа е глупост. Не бидете миротворци, зашто ќе ве уништат. Не бидете смирени, зашто ќе ве газат. Не бидете чисти по срце, зашто нема да ја разбирате нечистотијата на другите. Не бидете искрени, не се занимавајте со правдата, зашто сите други се неправедни. И ти врши неправда за да можеш да обстанеш. Тие искушенија се големите искушенија на човештвото. Тука, во тоа паѓање влегуваат многу нешта. Укради, зашто денес сите се такви и Бог ќе те спаси. Клевети, уривај, направи си задоволство и Бог ќе те избави. И се разбира, никој не се избавува, тоа да се знае. Бог не бидува посрамен. Не можеш да се подбиваш со Бога. Тој има неопфатна љубов, но не дозволува таа љубов да биде погазена. Бог ја знае човечката немоќ, тешкотија, човековото паѓање. Знае дека човекот не успева, но никогаш не ја прифаќа дрскоста. Јас ќе правам гревови, а ти по мене ќе поправаш. Па откако дјаволот заврши со сите искушенија, се оддалечи од него за некое време. Привремено. Дјаволот го претрапел првиот голем пораз. Веќе не може да го искушува внатрешно, туку само надворешно. Ќе спротивстави луѓе против него. Како што и се случило. Дјаволот сака прво внатрешно да не искушува. Кога тоа нема да му успее, тогаш насочува луѓе против нас. Тоа веќе се полесни искушенија. Тешки се првите искушенија, кога човек внатрешно се крши и реално влегува во една игра, која што повеќе или помалку е опасна. И се врати Исус во Галилеја во силата на Духот, и се разнесе глас за него по целиот тој крај. А тој поучуваше во нивните синагоги и сите го славеа. Тоа е првиот период на Исус Христос, кога сите го славеле, бидејќи Светиот Дух сведочел и дјаволот не војувал против него. Дјаволот тогаш ги собирал своите резерви за да ја започне војната. Но Христос победил и Светиот Дух го прославува уште од првиот момент. Сите му пристапуваат на Исус Христос, нешто што човештвото не видело. Зашто тој зборува како некој што има власт, не како учителите и книжниците. Тој самиот е вистината и говори како вистината. Самата вистина говори. Така, имал голема слава, но тоа не траело долго. Поради второто големо вмешување на дјаволот, кој што ќе ги насочи луѓето против него.